Почитувани, ВМРО-ДПМНЕ како политичка партија која секогаш во прв ред ги става потребите и проблемите на граѓаните, во изминативе 12 години покажа како континуирано се инвестира во сите области, а посебно во здравството и здравјето на сограѓаните. Ве потсетуваме дека пред скоро време заврши најголемиот и најзначаен проект за здравството во општина Прилеп, реновирањето и доопремувањето на градската болница во вредност од 70 милиони денари. 11 милиони денари беа вложени во набавка на нова опрема. Четири ехо-доплер апарати беа набавени во одделенијата на рентген, интерно и урологија. Оперативниот стол исто така е набавен нов со сателит светло во операционата сала на гинекологија. Мобилен рентген апарат на ортопедското одделение, исто така набавени се пет пациент монитори и еден апарат за анестезија. Потсетуваме дека беше набавен и дигитален мамограф, со чие ставање во функција се реши значаен проблем на пациентите. Набавена е и компјутерска томографија. Се намалија долговите на градската болница. Се реши проблем со греење, значително се подобрија хигиенските услови, се унапредија административните процедури. Инвестиравме и во професионален кадар. Па се вработија голем број на лекари и медицински персонал. Голем број лекари се веќе на специјализација, со што ќе се реши проблемот со кадар во наредниот период. Од 220 милиони денари долг за само една и пол година, останати се 83 милиони према добавувачи, од кои 70 се репрограмирани. Инвестициите не заостанаа и во здравствениот дом, кој доби нова фасада и дограма, со што беа издвоени 8 милиони денари. Реновирани се салите и ходниците. Покрај набавката на ЕКГ апарати, има два хематолошки бројачи и две возила за домашна посета, инвестирани се 670.000 денари во два апарати со кои се подобри дијагностиката и во лабораторијата. 1,2 милиони денари средства од буџетот на здравствениот дом инвестирани се во целосно реновирање на детско одделение. Зградата на итна медицинска помош доби исто така нова фасада, реновирање на кровната конструкција и беше извршена промена на столаријата и подовите. Покрај набавката на апарати, како автоклав, елиса, манометар и други, со кои значително се подобри услугата, Центарот за јавно здравје доби нова фасада, а со тоа и целосно нов лик, за што беа издвоени 3,5 милиони денари. Околу 5 милиони денари беа инвестирани во промена на надворешната дограма, реконструкција на санитарни чворови, водоводна и канализациона мрежа, како и реновирање на хемиската лабораторија. Почитувани, ова е само дел од инвестициите кои беа реализирани во здравството во нашата општина. Покажавме дека кога се работи за здравјето на сограѓаните, нема никакви компромиси и политички калкулации. И затоа многу инвестиравме и ќе инвестираме. Затоа на 15 октомври граѓаните ќе гласаат повторно за ВМРО-ДПМНЕ, кандидатот Маријан Ристевски и за советничката листа, зашто на сограѓаните им се потребни луѓе кои држат до своите ветувања и работат вредно за подобар живот на сите.